Banditi такои влегуваа во МНАФ тоа да го направеа на некој од светските аеродроми, најмалку ќе беа уапсени, а може би и ликвидирани. Вака лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски, го коментира скандалозниот напад на контролори на летање на Скопскиот аеродром. За овие случувања, наместо веднаш да бидат приведени насилниците, добија покана сами да дојдат на разговор во полиција. Замислете што би се случило тоа кога ваква, би рекол, бандитска група би упаднала на Вашингтонскиот аеродром или на аеродромот во Париз или на аеродромот во Берлин. Или сега би биле уапсени или би биле ликвидирани. Мицковски вели дека стартот на годината бил скандалозен, секој ден власта имала по некој нов скандал. Случувањата во контролната кула на Скопскиот аеродром според опозицијскиот лидер се само капак на сите скандали на оваа власт, поради тоа порачува дека е потребна промена на власта во Македонија. Секој ден имате вие еден нов скандал кој што кулминираше со ова дивење на една бандитска криминална група која што упадна во просториите на македонска навигација и она партиско актурирано обвинителство и судство кое што тоа го помина како не баре да станува збор за некој кој што поземил десетина кебапчиња од кебапчилница. Жалосно и трагично е, затоа се потребни промени да не ни се случуваат вакви бандити, односно ако се случат, веднаш да бидат санкционирани и казнети. Мицковски уште еднаш потврди дека ВМРО-ДПМН нема да гласа за изборот на Талат Џафери за технички премиер, тоа бил негов личен и партиски став, дека собранискиот спикер не заслужува поддршка. Мојот став е јасен, а тој став ќе го соопштам и на извршниот и централниот комитет. Талат Џафери не ја заслужува поддршката од ВМРО-ДПМН и ќе се воздржим од гласање. Од ВМРО-ДПМН е будно ја следати состојбата во ДИК, каде што фали еден член од албанската опозиција, односно замена за сегашниот министер за правда Кренар Лога, откако Алијанса за албанците стана дел од владината коалиција. Сепак владеачката партија не сака да се откаже од свој член во ДИК, па поради тоа блокиране изборот на член на предлог на албанскиот опозициски блок. Од ВМРО-ДПМН е анализирале за овие случувања, па ќе одлучеле дали можеби ќе ги повлечат своите членови од таму.